Во бањата. Кога Изок е поки во бањата, за тоа треба да знае сета зграда во која тој живее. И знае, ами како? Кога Изок е поки во бањата, походниците се слуша фрр, пляс, како некој кит да се преметкува во големото море. И викање, неќа, неќа, како некого да го корнат, да го гонат да скокне од висок прозорец. Ој, чуда! А замислете, тој седи во белата када полна со сапуница, како разгален принц сред море, сладолет и ги пее овие чудни звуци. Само што не смее да лизне. Ја, зошто да не смее? Па ако смее, нека лизне де, ајде. Олеле, олеле. Сигурно вие си играте со него, а тој страда, ама сте никаквеци. Затоа тој убаво ќе ви покаже. Има да се знае и тоа веднаш, еднаш за секогаш. Кога Зоки се бања, тоест кога мора да се бања, ќе се бања. Тоест мора да се бања се околу него и точка. Наредба си е наредба. Мора да се почитува. Зашто инаку, ех. Кога се бања Зоки Поки, мора да се бања и високиот бел дзид околу кадата. И подот. И неговото слабено мече кутрото. И мачорот Фигаро. Ке го фатели? И сунгерот? И кој уште не? И баба му се разбира, таа ќе биде целата водена како да киснела на дошт. А што си мислевте вие? Наредба си е наредба и точка. Бидете срекни што и вас не ве закачи.